Следната сабота, 21 септември, верниците слават голем празник, Рождество на Пресвета Богородица. Иако овој празник се смета за почеток на сите празници, сепак тој почнал да се празнува многу подоцна. Дури откако ослабнало паганството, христијаните, покрај на Исус Христос, можеле да ѝ одадат заслужено признание на неговата мајка. Народот верува дека Пресвета Богородица, заштитничка на мајките воопшто и на леунките посебно, поради што жените што раѓаат ја повикуваат да им помогне полесно да се породат. Исто така, се верува дека таа им помага на жените што немаат деца. Затоа ваквите жени оделе во црквите посветени на Богородица и се молеле пред нејзините икони. Македонскиот народ, како впрочем и сите христијани, со многу внимание ги празнува повеќето празници на Пресвета Богородица, мајката на Спасителот Исус Христос, така и во народните умотворби, како во поетските, така и во прозните, така и во народните верувања и во народните обичаи. Затоа голем број цркви во кочанско-источниот дел во државата го носат нејзиното име.